Ковачевски и владата го лажеа народот и кога говореа дека наводно одбиле првичен предлог, за потоа да излезе на виделина дека новиот предлог е ист и со козметички и семантички несуштински измени. Вистината е дека прифаќајќи предлог, кој во себе содржи механизми кои на Бугарија ја возможуваат целосен диктат на процесот, во кој или ќе ги прифаќаме нивните барања, или ќе добиваме континуирано вето. Тоа е втората лага на Ковачевски и неговата влада. Тие тврдат дека во рамката за почеток на преговори не се опфатени така наречените историски прашања. Но во суштина, истата таа рамка содржи годишен извештај или протокол кој треба да го цени официјална Софија и од чија содржина зависи напредокот на Македонија.